Добре дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, мој денешен гост е амбасадорот Христо Никовски. Добре дојдовте. Поронашол. Амбасадоре, беше очекувано, петокот заврши како што заврши, некој купи време на некого за да прави нешто. Бевме во очекување кој ќе биде првиот кој што може би ќе направи притисок, најверојатно очекувавме да биде од Европската унија или од Соединетите Американски држави, се погоди од САД. Еве го Ескобар е тука на заминување, што се вели очекувано, но притисок нели како што посакува власта, која што најверојатно не може да го направи тоа што треба да го направи, па сега ова е повикај го пријателот или како и да е, нели. Еве, имаме притисок дефинитивно, не е според многумина страшен, но очекувавте и вие, се разбира. Да, тоа е очекувано и нормално во сите досегашни прилики и мислам дека тоа е, како што беше речено, некој еден вид на терор. Значи, се обидуваш да го убедиш, да го присилиш, защото тоа се работи за присила, тоа се работи за едно агресивно однесување на крајот од денот, од сите западни, не само од Вашингтон, и од Брисел, тоа го имавме веќе доживеано и од Виена, и од дури на Варшава, што и не им доликува на полјаците. Сето тоа, јас нив ги налекував дронови, разбирате, што најголем дел од нив не зна за што се работи. Тие водат, нели, државна собствена политика, се во функција на Европската унија и добиваат задачи. Али нити имаат време, нити имаат интерес да навлезат под лабоко што значи и што за што се случува. Точно, чиновници исполнуваат. Слушайте, за тоа се платени в сушност. И тие нормално, имаме колку случаи од кои ќе заврши функцијата и мандатот, тие се наши пријатели. Свести дека ни направиле зло. Али тие си извршиле својата функција и колку што и Робертсон и други, Солана ни рекоа после тоа рече, ама ние не ве присиливте, не ве присиливме, вика, не ви ставивме пиштол на челото, вие сами прифативте, знаеш, и тоа на тоа се сведува. Мислам дека ова е само нов обид и мислам да го илустрираме сето тоа. Јас донесов преглед еден како Соединените Американски држави некогаш, пред да не прекрстат, разбирате, се однесува... Малко аналитички со податоци. Се, да, податоци, ке цитираме, мислам, да не измислуваме. Так. Прво, на 29.4., значи тоа е април 2010 година, Рикер, тогашниот амбасадор, ни порача. Од прашањето за името зависи и днината на Македонија. Тоа е пред 13 години, 13 и пол години. Значи, истото е денеска. Значи, прекрстете се и ќе се отворите перспективата. Се прекрстите, што добивме ништо. Сменете го уставот, ќе добивате перспектива. Е, сега ќе доеме на тоа. Рикер исто така во 2010 година, во февруари на 19-те, вели, време е да се најде решение за името. Не губите уште 2,5 години. Прекрстете се. Има решение што не задира во идентитетот. Има едноставни решенија. А Волерс, неговиот наследник, беше покоректен, кој според Нова Македонија од 15. јули 2011 година, која го наследи и уште тој уште во сослушувањето во Конгресната комисија за внатрешна политика, рече спорот е прашање на идентитетот. После тоа, малце тука, тоа го формираше на некоја друга форма, да не испаѓа директно така, али иначе тој многу коректно ни кажа. Пол Волерс, така. И еве, од 28. октомври 2008 година, тоа е во дневник, ЕСАД силно не притискаат за името. Со цело време со објаснување дека е тоа нашата перспектива, нашата иднина. И еве што се случува сега. Значи, после 2008, тоа е веќе после 15 години, или после 11 година од Рикер, тоа е 12 години. Американската амбасадорка вика, вели, не е моје да зборувам за уставните измени, но просперитетот и безбедност на државата се во ЕУ. Со други зборови, ако не го смените уставот, нема перспектива, нели така? Или, кога дојде Северна Македонија и Бугарија да продолжат со диалогот, тоа е на Ескобар, во август, да почетокот на овој месец оваа година. Вика, ја охрабруваме владите на Северна Македонија и на Бугарија да продолжат со диалог за решавање на разликите и се внимавајте вториот дел. Исполнување на предходните договори.
кои се катастрофални за Македонија. Преспанскиот и за пријателство. Значи, и покато протоколите кои таво се директно цитирани. Вели, Вашингтон и Брисел ја запечатија преговарачката рамка, амбасадорката Агелер со порака. Лажна вест е дека некој може одново да преговара за договорот со ЕУ. Што е чиста превара, разбирате. Нивниот председател Џон Кенеди, на времето, тој е еден најпознатите американски председател, не е така, има кажано, проблемите со кои се соочуваме ги создал човекот. А тоа значи дека човекот може да ги промени. Или де Гол има кажано за договорите меѓународни, вели, меѓународните договори се како розите и младите моми треба дека траат. Така. А нас не убедува дека преговарачката рамка е вечна и трајна, а Америка, која го има подпишано Парискиот протокол за климатски промени, незиниот председател Обама го подпиша, се повлекува после тоа. Тие го подпишаа договорот за нуклеарната енергија на Иран, се повлекува. Тие го подпишаа договорот со 11 други земји од далечиот Истор за транспацифичкото партнерство, се повлекува. Значи, тие може да се повлечат меѓународни договори, подпишаја на највисоко ниво, а ние од една преговарачка рамка која е преба тие договори играчка за мали деца, ние не можеме да се повлечеме. Па тоа е прифатена влада без легитимитет кој што ги изгуби на претходните локални избори. Зевам и да го забораиме сето тоа. Да. Значи, они не убедуваат дека тоа е Библија, нема Библија. Осим Библијата све друго е променливо и ништо не е трајно. А еве Агелер повторно на 12.8, значи пред колку две недели отприлика, вели договорот со Бугарија не може да се менува. Договорот со Бугарија има член 13, кој вели став 2 од член 13 вели овој договор може да се амандмира со размена на ноти меѓу двете страни, овој став 3 од 13-тиот член вели договорот се откажува како што каже денеска еднострано и поминува после една година, после година престанува. А она вели дека не промени, мислам, не прават наивни. Джес Бејли, поранешниот амбасадор на Америка во Македонија, на 10.6. ова година, вели, уставните измени се решение ќе биде разочарување ако има ново вето. Тоа е по-добро да не се јавеше, после да не се јавеше. Договор, нели, уставните измени, но да. Или Марфи дојде, тој нивниот сенатор, а ги има 100, значи е еден од 100, значи никој ништо. Вашингтон предупреди, ако не го смените уставот, тоа ќе влијане носите со САД. Мислам, тоа е силеджиство, тоа не е политика на ни демократска, ни било каква. Значи, ова се се повторува, е само веќе видено, така. И истиот тој Ескобар, пред сега не знам веќе колку, може има 7-8 месеци, може има веќе година дена, рече северно-македонците. И некој наши ве, тој не се извини, не може да го се извини, кога тоа не е случајно, разбирате. Наши ве рекоа дека тоа е грешка, а тоа не е грешка, ако не може да направи грешка, може да направи некој друг грешка. А он е главен во Америка, де факти, во стеј департментот за европските, односно за балканските работи, и тој таква грешка не може да си дозволи. Велам, сето тоа е едно силеджиство во основата политичко, меѓутоа мора се разбере. Те имат свои интереси, си ги бранат своите интереси, так. А што нашите се однесуваат неодговорно во крајна линија, да не зборуваме, да не употребиме други изрази кои се може би и по-релевантни за нашето однесување, тие тоа го злоупотребуваат и го користат. Дали нашата влада е главниот проблем во целата приказка и моментот зошто стратешкиот ни партнер и Европската Унија не притискаат онаму каде што е вистинскиот проблем. Вистинскиот проблем е да не се важеме во Бугарија. Тие ги даваат своите барања, ние наводно треба да ги исполниме, нели? Но дали поради оваа влада или нијата на помал отпор сите доаѓаат тука и го прават тоа само тука, или пак сликата е малку по-геостратешки битна како Бугарија наспрема Македонија? Видите, да. Го поставивте клучното прашање. Бидејќи сега ќе цитирам и други работи кои ќе покажат многу, многу што. Поведат. Неодамна нашиот премиер изјави дека во Македонија е донесена одлуката за промена на уставот. Уставот, токму така да.
Да, малку се излета. После тоа так реагираше овој претседател од Пендаровски, кој рече дека тој преговарал со Макрон, дека заедно е договориле таа одлука, односно так тој така наречен француски предлог. Е, сега ќе ви цитирам што вели Радев. За истото тоа праша и разбирате. Само момент да го најдеме. Значи, од председател кој што немаше поим за тој француски предлог, нели, и не знаеше што е казал, Радев па после каза кратко и јасно рече дека тој, и тоа го обздани на конференцијата во Мюнхен за безбедност, меѓутоа и претходно во во Брисел, он се пофали. Тоа е во декември 2021 година се пофали. Вели, ги убедив сите наши партнери од Европската Унија дека морат човековите права да се бранат на бугарите во Македонија и да се менува со други зборови уставот. Так. Значи, овие наши што зборуваат е надвор од умот. И всушност, која тврда дека тоа, нели, е наша одлука, како што, мислам, измислува премиерот. Кај им премиера падна таква глупост на памет е првата помисла? Не, не, или второ што викаја да, преговарав со Франција. Да. Послушайте, дали е таа идеја за промена на уставот наша? Так. Не е наша, не може да биде наша. Не се толку так идиоти и забегани да и да не се му што да тие измислуваат промена на уставот. Так. Тоа е диктат. Постави не е за Бугарија. Фабо, тоа е Бугарија. Так. Значи, Бугарија поставено, да, тоа што го тврди и Радев. Значи, тие го формулира. Знаете, тие на почетокот има една максималистичка позиција. Тоа е тај нивниот објаснувачки меморандум, одлуката на овој на БАН, анализата, владата, па собранието со декларација и објаснувачки меморандум кој го објавија пратија кај сите, во кој веле, нема македонски, македонци, нема македонски јазик, ние сме измислена нација, јазикот е измислен, историја, нема ништо. И тоа не им помина, разбирате, тоа не може да помине во светот. Кога сватија дека тоа не врви, тоа е новата, да речам, фаза на бугарската политика во однос на Македонија, а првата не е оставена. Само е, не е напуштена. Таа е оставена на страна и таа се реализира. Така, со човек кој права за состојбата на умот на овие луѓе. Ова е амбасадор е како некој да ви вели те натера да го украдеш тоа, те натера, а ти да се извадиш од ситуацијата, вели не ме натера, сам го украдов по собствена воља. И вели девака, чекајте, нешто не е во ред во целата приказка, па така ми наликува ова. Видите, значи, ако нашите го измислеа да ги ставиме бугарите во уставот, значи тие се ненормални, извини. А дека тоа е бугарско барање, тоа бугарска, да речам, една промена радикална од оние првите, со што... И не случајно. И не случајно го ставаат по страна овие главните суштински прашања, ни се генерализираме ние. Само не на директен начин, него на индиректен начин. Затоа што човековите права се, нели, така тема која секаде може да помине. Да подсетиме, 2001 година почна учека или она почна со 5 сообщенија кои вели ослободување на албански територии во Македонија. Значи, разбивање на државата. Видоа дека тоа не врви, видоа дека Македонија сепак не се предаде, и тие очекуваа, мислам да зборам, и за тоа стоева други сили, светски сили стоева. Кога видоа дека тоа не поминува, свртија на човекови права. Так. И на човекови права, преку тие човекови права, дојде до Охридскиот рамковен договор, кој е катастрофа за Македонија, и врз основа на тоа се случува све што се случува, вклучувајќи ги на крај Чајри Тетово пред некој ден, кога, мислам, отворно покажува дека се работи на големо албанскиот проект. Мислам, така да, истиот случај е и ова со уставните промени. Значи, Куртија продолжи приказката. Се виде, прво тоа не може да помине, меѓутоа ќе го реализираме индиректно. Знаете, во политиката, во животот, во дипломатијата има стратегија, тактика и техника. Стратегијата не ја менуваш, тактиката и техниката ги прилагодуваш према секојдневните услови. И ако гледаш дека денеска врнеки врнеш со чадор, вчера вика чадор не би требало, денеска треба, разбирате. И тоа е таа техника и тактика с која се прилагодуваш према ситуацијата, према развојот на елементите, на фактите, разбирате, и онда и тогаш настапуваш. Али она основното не го оставаш, како што не го оставија ни овие и учека и она,
првите пет сообщения ти ги анализира се, а сон ги анализира на еден дискретен, постепен начин, разбирате. И... Тиранската платформа која што не постоеше, и... не е исполнето само промената на химната и знамето, сето друго е така. А тоа ама не постоеше само во нашите глави. Ама тоа предстоива, ти го кажа пред некој ден, да знаете, знаете да што не се промени тие двете, да не биде премногу, да не бидат македонците премногу осакатени одеднаш. Тие ќе дојдат на ред со преговарачката рамка, односно со преговорите со Унијата. И затоа што Америка сега инсистира на тие преговори, тие предходно, пред да се прекрстиме, пред да капитулираме во Нивици, тие има кажано, дајте да бараме решение за ова што се сега клучните работи, име за некаква меѓународна потреба, а после ќе гледаме друго. Има телеграма која Викилис ја објави на амбасадорот американски во Атина, кој вели сега прво да го решиме името. Идентитетските прашања ќе се покренат за време на преговорите с Европската Унија. Так. Да знаете, преговорите такви како се замислени, се тие кои треба да го докречат македонизмот. И затоа и американците сакат што поскоро тие да почнат, а и сама Бугарија и сама Грција. Разбирате, затоа што тие таму тури таму ке дојде до експлозија нивните најреални, најоние суштински. Истиот Викиликс кој што го опиша и разговорот на еден наш поранешен министер за надворешни работи. Дека работи за американците. Сега нуди солуции. Така. Таму, цитија да имаше објавен телеграма на Рикер, во која вели тој човек кој го спомнуваш ти сега дека работи за американците. Еден кодош, така беше моја бето. Не, во телеграма. Дека Ковачевски сам си го напишал ова, кога главен аргумент на опозицијата и во секое сообщение беше и ден денес е, не прифаќаме бугарски диктат, и тој вели не е ова диктат, туку ние самите го измислитме. Тој самиот го напишал или некој го зафракнал, да не речем, го напишал, па го кажа. Не знам. Слушайте, нашите политичари врвните имаат по 50-60 советници, што прво, да имаш гениалци околу тебе, да можат да ти ги решат сите проблеми. Ти не можеш со 50 да абсорбираш, ти не можеш како премиер, министер, да абсорбираш 20-30 советници, разбирате. Тип советници можеш да имаш 4-5, али вистински, кои можеш да ја користиш. А ова, најголем дел, тоа се... Другите се награда за минатиот труд во партијата и за носењето на власт. Вдомени пријатели, вдомени партијски луѓе, вамо, таво. Ама сега многу пишуваат, ако ги приметивте, сите тие советници и директорчиња, сите напишаа, не бере по една колумна за придобивките од Европската Унија и колку опозицијата била во криво што не ги прифаќа овие уставни имени. Не знам дали го приметивте. Интересно тој момент како печурки под дожд се појави Петокот и најнаш расцвета на нивните колумни на секој. Дури, секој ви кажам, јас донесов и неколку овој примери за манипулации со Македонија, разбирате. Прво, Ковачевски и Денков разговарали за телефон, по телефон с сегашниот премиер и вели Софија и Скопје и Софија на линија, уставните измени, клуч за секоја врата. Значи, заклучок на нашава страна. Мислам, тоа е како да прифаќаш дека другите ке ни прават што сакаат. И вели, Денков предупредил дека билатералните односи со Бугарија нема да се унапредуваат ако Македонија не ги усвои уставните измени. Так. Значи, диктат директен. Или ова што се случи, вика Ковачевски, кажав што имав да кажам, нема што да објаснувам. Премиерот е прв висок, во неколку прилики мора се признае тоа, премиерот ја нападна овај Бугарија дека прави нешто што е неприфатливо и така натака. Еден од тие случаи беше на самитот на Советот на Европа во Рејкјавик. Тоа беше на 17 мај. И он вели, прв функционер кој директно ја спореди политиката на Бугарија кон Македонија со она на Русија кон Украина. Мислам, во тоа има некоја суштина, има некоја нишка. Али, ако ја споведуваш веќе, ти треба да научиш нешто. Што пре Украина? Се брани со сите сили, гинат стоти цилјади луѓе. Значи, она е нападната, како што сме ние, ние сме под директна инвазија од Бугарија. Се борат. Ти шо преиш? Ништо. Значи, од една страна даваш диагноза, а од друга страна
ништо не преземе, што покажува дека не вршиш својата улога или како не тоа како не мафтаат на тоа, тоа е како значи изјава де факто со тоа што покажеш, види ние разбираме се бориме и така натака. Или има изјава на Али Ахмети, влегуваме во ЕУ за 3 години. Тоа е тешка манипулација со народот. А имам и еден текст од мислате има платеници, новинари во Слободен вечер некој си Тони Поповски кој вели дали договорот со Бугарија и поврзаните протоколи навистина претставуваат опасност од дополнително вето и под кои околности. Тоа е толку продирно се поддржува власта. Не го знам јас, вика дека е архитект и магистер по политички науки. Архитект веројатно е, али дека магистрирал тоа кај нас секој чинно по овој. Меѓу другото тој вели основачките акти на ЕУ и повелбата за фундаменталните права гарантираат право на самоопределување и упатуваат на етничкиот и јазички диверзитет како фундаментални вредности. Па 20 години нас не го признава името. Так. Како, значи, како се повикуваш на тоа ако тие 20 години се повикува другови дека со овој со бугарските декларации тој? Дека да, или од сега, собранието, или сега видеше се случуваше за 2 август, што премиерот, се случуваше за 2 август, разбираш да. И вели, покај другото вели дека за македонскиот јазик најцврста идентетска котва е договорот за Фронтекс и во рамките кои во рамката си пишува дека правото на ЕУ ќе биде преведено на македонски јазик. Па на кој јазик да биде преведено? Амбасадоре, се сеќавате Спасовски денес по 7 година го верува истото. Најголема придобивка за македонците ќе биде вносот на бугарите во уставот и така ќе покажеме дека сме различен народ. Монти Пајтон да му носи вода, така. Тоа е будалштина, тие да ги ставаат македонците во бугарскиот устав. Да, е точно, значи потврдуваат дека сме два народа, дека нема разлики. И а некој го правиш државотворено, оно што ти ја урива државата и ти со тоа даваш на знање дека сте раз затоа што има и македонци и бугари во уставот. Много е безобразно. Основата на тоа е, Цветан, затоа што тие го негираат македонскиот народ, сакаат да влезат во уставот, за нив нема македонци, значи чија држава, втора бугарска, има бугари. И да не зборуваме што после тоа ќе почнат да покренуваат. Али ова околу Фронтекс, тоа е најголемата измама во Македонија. Не Бугарија. 4 години Европската Унија не подпишуваше договор со Македонија за Фронтекс, ради македонскиот јазик. Европската Унија. Так. И во таква ситуација, ти го негира јазикот, значи на еден директен, безобразен начин. И во таква ситуација, ако си ти одговорна држава и ќе кажеш, договор за Фронтекс не постои за нас, а Фронтекс е нивни интерес. Да. Да беше наш интерес да добивавме за некоја помош, да. Пари и вамо таму ќе ќеш, не ни треба, разбирате. Така да, место така да реагира, овие сега во Нигер, не знам, Америка им дава 200 милиони годишно помош, не ни треба, разбираш? Значи има достоинство. Ние имаме, решаваме сами за својата власт, колко е правда, неправда, тоа не навлегуваме. Вие сега не викате дека нема ни давате, не давајте, не ни треба, фала ви. Али ако ни дајте, не може, се мешате, разбираш. А овие 4 години не ни го прифаќа, ни го игнорира јазикот, место ние да се откаже, речеме Фронтекс, не сакаме да чуеме повеќе за Фронтекс. А што се несува за преводот на, и тоа е со тоа мафта, на Кито, односно на сите тие закони на македонски јазик, ние имаме устав, ние сме држава, имаме македонски јазик. Како да кажа, да го преведеме на турски? Разбираш? Значи, он нема друг излез, нема друго решение, али Бугарија е таму и на крајот од денот кој ќе завршат преговорите е нена, може никогаш нема да завршат преговорите на наше членство, ќе дојде тоа да биде потврдено бугарското собрание. И тие ќе речат јазик македонски во најблага форма, во најдобра форма според уставот. Значи не автохтон, не изворен, туку е овој диалект на бугарскиот. А ние тој го потврдивме со тие двете изјави кои се дадени. Бугарите велат нема македонски јазик, тоа е диалект. А ние вели нашиот македонски јазик е формулиран, дефиниран или така во 2045 година, значи ти му потврдуваш. Така.
А кај да го спомнеш Пулевски, да го спомнеш и Мисирков, кога првите регулации, да речем, дефинираја на македонскиот јазик, биле тогаш. Ти велиш 45-та година. Така. Значи, тоа на еден елегантен начин, ти им дозволуваш сето тоа што е неприфатливо, што те навредува, што те игнорира, ти им го прифаќаш. Или честитката што му ја прати Радев за, на предавачки сега за 2 август. Так. Та е навредлива. Или требаше да се дистанцира од таа. Се молча. Премолча, веќе 22 дена молча како залиени, така? После се ше случаи, веќе треба да си... никаков одзив, тотален, абсолютен мок. Треба да си веќе глув и нем, после тоа што се случи на историјалност во Бугарија. Так. За нив македонци нема. Историјски претензии, територијални претензии, се има во се. Так. Се покажа, прв пат со војни почести го славија, или прв пат со војни почести, так. И пораките го ги пратија. Илинденското востание е бугарско. Македонските бугари, пазите, они употребуваат специјални изрази. Бугарите во Македонија, македонските бугари. Значи, ние 20 сме македонски бугари. И велам, се молчи. И после се што се случи во Тетово и во Чаев, да тврдиш дека бугари, албанците седат мирно, треба да си, значи, наивен, дека не гледаш, не слушаш, не читаш, не следиш, значи си надвор, си заспан или отсутен. А целиот овој наплив на национализам од сите страни и разликата на одговорот на македонската влада, како гледате ова, молкот и на Курти, и само тука се појави некој Пендаровски нешто кажа, нели? Но другите премолчаа, наспроти бугарскиот излив, тоа веќе беше национал шовинизам, не беше национализам. Да, значи, тотално се и тоталниот оној сервилен мок. Докаде е границата на молчењето на оваа влада? Имаат ли граница воопшто? Нели? За жал нема. И кој ќе некоја се јава така од време на време, кој ќе овие бугарите навистина ги преминат сите так. Оние толерантни граници, ќе има некоја слаба реакција, али тука завршува. Суштината е дека е потребна радикална промена на нашата надворешна политика, поготово на однесу со Бугарија. Ние сме во ситуација кога директно не игнорираат, ни плукаат во лице, ни прават што сакаат и де факто работаат на бришење дефинитивно на македонизмот, а ние премолчуваме. Која е причината за сето тоа? Причината за сето тоа е договор за непријателство. Тоа веќе секој што малку разбира во надворешна политика и во тие меѓународни односи, мора да му биде јасно дека причината за тоа е договорот за непријателство. Так. Договорот за непријателство е вграден во преговарачката рамка на еден начин што е надвор од сите пракси, правила, процедури, вредности на Унијата. Тоа е наш прифатено од наша страна. Тоа е дали го прифатил Ковачевски или било кој, не е важно. Важно так. Тоа стои. И Македонија, или ќе да одиме, затоа што се, нели, плаката главна ја прочитавме и од американците, нема промена на преговарачка рамка. Не мораме да менуваме. Така, вие се сложувате со тоа дека не треба да менуваме. Не треба да менуваме. Так. Меѓутоа, да има... Да објасните. Е, тоа да го објасним. Има еден многу поелегантен начин, затоа што ако бараме да се менува преговарачката рамка, знаете тоа како да вршите козметички промени, а не суштински, разбирате. Липосукција, малку. Е, и тоа не води никаде. Ако бараме да се промени преговарачката рамка, не одиме во директен конфликт со Европската Унија. Ние прифативме еднош, иако преговарачката рамка ние официјално не сме, ние сме се согласивме со неа, али не сме ја прифатиле. Таа ќе биде презентирана на втората меѓувладена конференција, ако ги спремиме устав, дај Боже, тоа никош нема се случи. Так. Е, и сега, ние, ако одиме во директно да бараме промени, так. Шансите... Бадиола, велите тие липосукции, колагенче, тука силиконче, пак ќе биде, ама основата е таа. Слушай, ако имаш ти чир на лицето, разбираш, не можеш со сапунче или со некоја да го менеш. Или ќе го оперираш и ќе го исчистиш, или ќе ти се шири и ќе ти го уништи целото лице. Малку пудра ќе ставиш, ама тоа е... Ама тоа само ќе го прикрие. И тоа ќе расте, ќе се шири и на крај лицето ќе ти биде деформирано и целата глава. Значи, ние
Место тоа, а велам на тој начин, ние би се замерили да би дошле во конфликтите овие. Факт, да. Париз, Брисел, да. Вашингтон, кои велат непроменлива е. На еден крајно некоректен начин. Надвор од умот, агресивен, али ние тоа се го толираме, не им возвраќаме. Единствениот начин, ако е причината за сите наши голготи сегашни овој преговарач, овој договорот со Бугарија, едноставно ние имаме повод и право, како што спомнавме, член став 2 од член 13, ние можеме да бараме амандманска промена, што исто така било само обиди да се не така вршат некои дотерувања кои ништо нема да решат. Ние, ако сакаме да излеземе од овој ќорсовак, треба подитно, значи, ова власт тоа нема да го направи, новата власт треба првиот ден кој ќе дојде да го откаже тој договор, година дена ќе се почека во меѓувреме, ќе има фурија од Запад, од сите тие наши така наречени партнери и пријатели, меѓутоа тоа ќе помине после два дена, што сите се свесни... Опозицијата се обиде пред една година тоа да го направи, знаете? Поништувањето на договорот, па најде, тоа беше во времето на овој француско-бугарски предлог. Да, меѓутоа опозицијата нема власт. Немаше доволно сила и пратеници во предлог. Тоа може да при власта. Сега што власт тоа леона напреј. Али дојдат избори, веројатно ќе бидат редовните, овие нема да припатат при време нешто. Може ли, ќе видиме, има некои наводи. Нема шанса, тоа што кој сака да брзо доди во Сандана. Значи, не изборите се единствено решение, нема друго чара изборите, за Македонија. Али новата власт треба да биде свесна дека дента која ќе ја преземе власта, ако не истиот ден, утредно треба да го откаже договорот. Го откажеш ли договорот, по автоматизам не важи веќе преговарачката рамка, бидејќи таа се базира надвор од копенхашки критериуми, надвор од сите досегашни принципи, процедури, пракси, вредности на Унијата, нас ти беше направено да преговараме со Брисел око историјата со Бугарија и да ги решаваме бугарските историски синдроми. Значи, со откажување на рамката, со откажување на договорот, по автоматизам веќе не важи рамката и Европската Унија, сакала или не, бесна или не, ќе мора да почне нова постапка на преговори со Македонија, на прво ние со тие ќе инсистират исто така со Бугарија да го реши проблемот и тоа е во ред. Меѓутоа, ние паралелно ќе ги развиеме носите со Унијата и ќе бараме поддршка од сите членки, затоа што сите се свесни дека сме ние во право. Так. Али ако ти не тропаш на маса и не го бараш што сме право, никој нема ти го даде. Ништо не паѓа од небо, све мора да се одработи, разбирате. И во таа нова ситуација, бидејќи имаме време, Европската Унија следните 10-15 години нема да се менува. Нема да се проширува, пардон. Нема да се проширува, тоа е факт неспорен, а и кој ќе и почнеме ние преговорите, ќе траа 10-15-20 години. А дека факт дека преговарачката рамка е менлива, прво е менуваа за Србија неколку пати, последен пат преку Охридскиот договор што беше Црна со Гора Косово. Преговара 12 години. Црна Гора во 10 години од преговарање, тоа е податок една анализа Длабинска од нивни тројца врвни аналитичари, кои вели во текот на 10 години преговарање 7 пати беше целосно променета структурата на преговорите. Так. Значи, ништо не е Библија, ништо не е од Господ дадено и непроменливо. Но и Кајнив денеска прочитав дека главен проблем, извинете што ја прекинувам, е староста на населението, младите, заминаа од Црна Гора, преговараат, еве, 12 години. Хрватска е веќе во еврозоната. Има евро, Шенген одамна, влезена е 2011-та, чинам. 2013-та, 2013-та влезе на 1 јули, а од нова година, од 1 јануари се и во Шенген, и во еврозоната. Но, има еден проблем, се вика, иселено младо население, 400 или 500 илјади се отидени во последните неколку години. Значи, се соочуваат со истиот проблем. Она да не ни го продаваат, како нели, розовата слика, доколку самите не направиме нешто околу младите, ништо нема да се случи на подобро околу тоа прашање. И то суштински промени, Лјупчо. Мислам дека и радикални, како што ви радикални. Суштината е да биде радикални промените. Ово што, значи, се го констатираме дека младите бегаат. Моментот кога Македонија ќе влезе во Унијата, тоа бегство ќе биде по-масовно, по-широко, како што случи во Бугарија. Така, во Бугарија, во моментот кога влегнаа
да. влезе Бугарија во Европската Унија, иако тие на почетокот има 4-5 години, има право на, на работни дозволи одложено некако беше. Одредено време. Одредено време не важеше, така, таа слобода на движењето не важеше. Так. Масовно се иселија. 2 милиони некаде. Да. Вело, има празни места до чудо. И сега што? Значи, ние мораме да ги именуваме, да именуваме суштината оваа држава. Прво, да имаат младите шанса за своја екзистенција, а второ и клучно е функционирането на право. Системот на државата. Системот, да. Која нема право, кој ќе е корупцијата, веќе е станала ендемска так. И секаде владе, знаете, луѓето ќе стојат отпор против тоа. Так. Нашите иселувања до сега беа на еден, јас не ги осудувам, ги разбирам, не ги оправдувам со бугарски пасош. Затоа се бугарите ни го мафтаа тоа. Меѓу другото, јас сум убеден дека и затоа нашата визна либерализација продолжуваше Европската Унија. Така, за да се даде простор за вадење на пасоши. Зашто повеќе така, македонци да земат бугарски пасоши, да денеска ни мафтаат бугарите? Велам, сценариото за бришење на македонизмот не е бугарско, не непрекрасти нас Грција. Ова све стојат други многу појаки сили за цето тоа. И да се разбереме, прво беа овој грците, сите си тие алатки во туги раце, бугарите, еве сега доаѓаат албанците. И знаете што е тука клучно? Во 1878 година, 3 март, беше Сан-Стефанска Бугарија. Так. Ја креираше Руската Федерација, после војната Руско-Турска, и Русија ја формираше голема Албанија, де факто, ја подели пола Балкан го подели пред се Македонија, разбирате? Заради да може контролирани, ради Бугарите да им даје право на Бугарите, да може да контролираат и да имат излез тука и на Егејско море и така натак и така натак. Како одговор, тоа малце се знае, дори историчарите тоа ретко го спомнуваат, како одговор на Сан-Стефанска Бугарија се појави Презенската лига. Албанците се почувствуваа загрозени дека еве Бугарија доаѓа, или цела Македонија, рече си ја, ја зема делови од Грција, делови од Србија и така натак и така натак, како одговор. И што се случува денес? Истото. Имамо од една страна Презенската лига и голем албанскиот процент, кој голем албанскиот проект, кој со независноста на Косово е преку 75% веќе реализиран, ова другото се ситници во споредба со тоа, и имаме друга страна бугаризација, односно со други зборови Сан-Стефанска Бугарија. Така. Се ни се повторува историјата, ние се правиме слепи и глуви и прости, а не реагираме и не се бориме за своето. Затоа ние уништуваат историјата за да не знаеме дека не се повторува. Така. Имаме уште многу теми за отворање. Со нас е амбасадорот Никовски. Се враќаме веднаш по куси од блок реклами. Останете со нас. Се враќаме во за или против, наш гостин е амбасадорот Христо Николски. Амбасадор, она што се случи во петокот со она што требаше да се случи одложувањето, требаше да има гласање и да не се донесат, да не се донесе потребата од промена на уставот. Знае дека тоа ќе биде така, па затоа го одложија гласањето на неопределено. Таа Џафирик веќе тоа му стана лоша навика, да не речам, повторно го прекрши уставот со тоа. Имаше доволен број пратеници за да се одржи сето тоа, но не го испочитува и го се случува она што очекувавме дека ќе се случува. Сега ќе доаѓаат странците за да завршат работа на овие, да не речам, дечињата, нели, политички, кои што ја закашкаа работата и сега не можејќи да ја откашкаат, па сега повторно го повикуваат пријателот да доаѓа да им помогне, нели? Но еве, што да очекуваме во следниот период, што ќе се случува? Ќе имаме ли наплив на... Дали Ескобар е само почетокот на целата оваа приказка? Ќе следуваат ли нови од Европската Унија? Ќе се изнагледаме ли така на една парада на политичари од Европската Унија, комисија, од земјите, членки? Видите, прво, јас не сум експерт за тие процедури во собранието, меѓутоа, овие што ги знаат работите, многу јасно кажаат дека деловникот е апсолутно игнориран на начинот на кој
председателот на собранието прекршен, го водеше целиот тој процес. На крајот морало да има гласање. Така. Значи, дали, значи да. Според она како што беше најавено, таа дебата требаше да трае 10 дена. И на крајот од 10-тиот ден мораше да има гласање. Бидејќи не се отвори дебата, и тоа е добро што не се отвори дебата, мислам да се губи време, мораше да има гласање. Така. Велам, тоа значи, кажа професор и по уставно право. Така тоа што... го кажа луѓето кои се разбират, велам, јас тие работи не ги разбирам. Меѓутоа, оно што го кажа и што го објасни, апсолутно држи. Вика, не е иста работа да менуваш устав и да менуваш закони, така натака и така натака. Така да, или она флоскула која се појавува, промената на уставот и странците не е повторувате техничко прашање. Нема промена на устав како техничко прашање. Секоја промена на устав и две точки да смени само во него е политичко прашање. Према тоа, оваа власт е спремна и подготвена да оди до крај со своите намери, кои се црни, катастрофални, предавнички за македонизмот, и мислам дека тоа, од тоа нема бегање. Ние треба да направиме што поскоро да дојде до избори. Мислам дека нема да има предвремени, тие нема да се согласат никој начин. А го имаат сепак мнозинството да го тоа контролираат. Меѓутоа, јас морам да признам дека ме јаде јанза. Таа навала која не почна со Ескобар, тука беа тие тројките на дронови, разбирате. Овој не е дрон, бидејќи тој ги знае работите. И е навлезен длабоко, али оние тројцата министри на првите, па вторите тројца министри, тие не ги знаеа работите, и другите што ќе дојат, тоа нема да ги знаат, али ќе доаѓаат. И знаете, сега предноста која во анкетите има овој опозицијата, ќе биде сериозно доведена во прашање. Бидејќи нашиот народ сака да влезе во унијата. И јас прво сакам да влезам во унијата. Унијата е цивилизацијско достигнување, иако мнозија не се сложуваат со тоа, со многу вредности, со доста пари кои се даваат како помош на оние понеразвиените, разбирате. Значи, наш интерес долготраен и долгорочен да влеземе во унијата. Али не по секоја цена, не обезличени, не како некоја аморфна маса која не така ќе престане да постои. Значи, на достоинствен начин, да. И во дадената ситуација, сите овие притисоци, не заборавајте, овие се рекоа 80.000 евра ќе вложат за некоја кампањата, промоција, ние сме ЕУ. Да се разбереме, тука ќе се вложат 100.000 евра, можда и милиони евра ќе се вложат. И од странство притисокот ќе биде неиздржлив. И знаете, со овде како спомнав неколку манипулации кои се прават со народот, со лаги де факто, разбирате, некои од само дел од нив анализиравме, ќе ги има се повеќе и повеќе. И народот сака да верува. Народот сака водач, разбирате. И народот ќе еден дел од тој народ, затоа што ја мислам дека еден огромен дел од народот веќе е свесен дека ова што се прави е неприфатливо, дека е против интересите. Народот има инстинкт покрај другото кој... И анкетите го потврдуваат. Кој го води право. Меѓутоа, притисокот ќе биде жесток и тој, таа разлика која е сега 2:1, 3:1, ќе се смалува. И опасноста, мене ме јаде јанза, дека преку уцени, преку подкупи, преку, не знам, тендери и така натака, купувања, као што се случи со Нивици и референдумот тогаш, и промета на уставот. Така да лесно може се повтори. Дори овај, како сека подпредседателот, да не го спомнам името, вели, од човек по човек ќе одиме. Како ќе одите по човек по човек? Што е тоа? Тоа е демократија? Да. И што ќе од почек? Маричич го призна сценариото, рече или ВМРО ќе го промени ставот, а нема да го промени ставот, или ќе се случи 2019-тата некои, а знаеме кој и како гласаат, знаеме зошто гласаат. Мислам, тоа е јавна тајна. Во една сиромашника е нашата, некој да му даеш милион евра, ќе ги реши проблемите и сегашните и на деца и на внуци. Знаете,
Човек... Но што, доколку не го направа тоа, до сега опозицијата има време, да не се лажеме, година и месец дена има да ги убедат, да ги притиснат, да ги фатат, верувам дека и го правеле тоа, но очевидно испадна дека е неуспешно. Затоа и го пролонгираа оној рок. Требаше да се гласам и натата година, месец, месец, за месец, па за месец, пролета, да. Па дојде еве дури во август крајот, кој нема сега да, мандатот кој што требаше да им заврши за промена на, за, на уставот, кој што беше ноември, е, не бил ноември, бил до крајот на мандатот на оваа влада. Свести дека не оваа влада да амбасадоре ќе се заминела тогаш кога ќе се донеле уставните измени. Што ќе прогласат воена состојба некоја за да бидат уште една година на власт, мислам дотаму оди работата со кога си имаме работа. Дека се спреми на се, тоа не е спорно. Мислам дека нема да можат да дадат такво нешто што народот, знаете кој ќе дојде таква ситуација. Така, нашиот народ е толерантен, се ирджија и како сакате миролјуби во основата, во суштината. Меѓутоа, пука филмот некогаш. Меѓутоа, сепак, јас не ги знам сите елементи што би се изгубило. Немам таква анализа, ни тија можност таква анализа да направам. Јас кој бил во чевлите на опозицијата, јас во овој период би го напуштил собранието. Тоа е најсигурно дека не се тамо, ништо не можат, разбирате. Ако се внатре, тоа сите тие влијанија може да се реализираат. Мислам дека би било би било оптимално, односно, подобро би било да не се внатре. Али велам, не знам што се губи со тоа, што може во меѓувреме да протурка власта кога нема опозиција. Мислам дека не може многу да се направи тоа и да се изврши на тој начин притисок ако не функционира веќе собранието, кога опозицијата ја нема и нека има 61%, овој 61 пратеник, тоа покажува една нелегална со ситуација. Значи, тука ќе расте и притисокот за предвремени избори, кои тие ќе избегнуваат максимално. Значи, велам, потребни се радикални промени. Па, ситуацијата... Но основно избори се основата на потребата. Без избори, без промена на власта ништо не правиме. Така. Само изборите да. Може да е промена ситуацијата, али велам, и опозицијата треба да биде свесна дека изборите ќе бидат да се биде или не, така. И да изгледат јасно дека мора мора да се откаже договорот со Бугарија, дека друг излез нема, бидејќи тоа е... Да бидат подготвени на врелите костени кои што ќе ги добиат како власт. Така, да. Али велам, и на тоа ќе биде главниот аргумент пред јавноста, пред народот, а народот има осет за тие работи, дека тие ќе променат оваа неповолна ситуација, дека се преговара со бугарите договор, так. Кој ќе биде реципрочен. Не може да има бугари во македонскиот устав, а македонците во Бугарија да ги признават. Шо им ќе Дачич? Да. Нема бугари во... Нема Србија во Бугарија, нема бугари во Србија, разбирате. Значи, тоа е суштината. И знаете, во сите овие средби кои ги имат сега со Ескобар и другите, треба да го прашаат. Господине Ескобар, дали вие како американец би ставиле во американскиот устав, иако американскиот устав не е така е друга приказна, да. Некој ваш сосед кој не признав дека вие постоите како Америка, како американци. Тоа е првото. Второто, дали би ставиле, второто прашање, дали вие би ставиле во вашиот устав некого, некој сосед, кој не признава дека американци има кај нив, а ги има стотици илјади. Сите кои се кои нема одговор за тоа. И третото е, дали вие би направиле промен уставот ако некој од Франца ви диктира да го промените уставот, а нас ти диктира. Знам, ако ми поставите тие три прашања на било кој од тие гости што ќе дојат, од тие дронови што беа, до новите дронови што доаѓаат, разбирате, вие ги ставате во небрано. Или да го прашате австријанецот кој беше тука и кој едини рече ќе ви изолира. Чекај се, ние викате дека легавме во НАТО, дека имаме безбедност, а сега ни вела дека безбедността ќе ни биде загрозена ако не го смениме уставот. Чекајте сега. Так. Тогаш не лажете или сега не лажете? Или австријанец тега праша, дали вие господине австријанец, австријски министр на дворешни работи, ако утре германците почнат да тврдат масовно дека вие сте германци, дека не постоите како австријанци, како ќе реагирате вие? Ќе ги ставите во уставот? Ќе се развивате односи со нив? Ќе подпишете договор за пријателство. Так. Знаете, договор за пријателство, Любичо, да. Се подпишува само меѓу две земји, меѓу кои нема отворени проблеми. Так. А меѓу Македонија нема затворени проблеми. Сите се отворени. И ти подпишуваш договор со заедничка историја во кој
за пријателство и соработка. Како може да има пријателство и соработка ако има милиони отворени? Кога не те признава прво? Како пријателство со некој што не признава дека постоиш? Вела, има толку аргументи на наша страна. И ако ние молчиме, се правиме недобетни, одсутни, е па сме заслужени да не газат. Така. Спомнавте албанизацијата на Македонија, оно што не се случува. Дали најдобар репер и показател на ова што не се случува и токму на ова, околу албанизацијата, е реакцијата на Груби? Најпрво, зборуваме за нереакцијата за Илинден, за оние територијални историски какви веќе претензии на бугарите искажани, не реагираше никој од македонската влада, никој, дури ни Стево Пендаровски, не реагираше, кој што најчесто го користат, нели како, ако не може тие, па ајде да каже нешто и да испадне тој. И утре ќе го порекне. Така, добро, најчесто за 2-3 часа тоа бива. Да, да може и утре. Да. Така, овој пат ни тој не го кажа, се појави потоа Албин Курти, го направи тоа што го направи, го кажа тоа што го кажа, имаше знамења на Велика Албанија, Голема Албанија, односно, кој што и ден-денес го бараат сторителот, не може да го најдат, имаат и слика, дури се. А го знаат? Не го знаат, бидејќи многу било тешко тоа да се направи. Еве, повторно, имаше тотален, апсолутен мок, сите молчеа со главите, ги набија како ноеви, нели, во земјата. И што се случи потоа? Потоа се појави српскиот министер за одбрана Вучевиќ и нам се викаше, да, и кажа нешто околу Косово и Македонија. Видовте реакцијата, тоа беше корнење на коси, тоа беше лавина реакции, веднаш се јави Бујар Османи, се јавија сите, кажа се што кажа. Да, беше во прашање Косово. Кога беше во прашање Македонија, македонците, нашата историја, нашата држава во случајот со Курти и сето тоа, тоаш никој немаше никаков проблем и сите молчеа како залиери, се спомна Косово. Бомба не ли експлодираше во Македонија? Како го видовте ова, да? Видите, ова разлика, контрастот. Видите, по војната од 2001 година, која беше отворена и директна агресија од Косово, и која немаше воопшто да биде возможна, ако пред две години, во 1999 година, не беше Косово. Так. Настаните на Косово, кои доведа до бомбардирање на Белград и ослободување. Нус ефект и бевме на, да. Ние бевме колатерална штета и последици на тоа. Делоди со сценарио. Так. Јас убеден дека Охридскиот рамковен договор беше подготвен пред да почне агресијата од Косово од 2001 година. Само не така се беше прашање кога, а, како и што. Како и договорот за непријателство, како и преспанскиот, кој што беа готови пред да дојде некој на власт. И па, сите се подготвени. За еден месец го подпишаат како дојде на власт. Многу сите бързо, се подготвени во исцентар, па да бидеме апсолутно јасни, разбирате. Е, и после тоа, после тоа Охридски договор, дојде 2004 година, новата административна поделба, административна поделба, кога веќе се официализираше албанизацијата на западниот дел на Македонија. Така. Од тогаш навак имаме се поотворено и подиректно реализирање на тоа. Врвеше јазикот, законот за јазиците, односно за албанскиот јазик. Кој што не го одобри ниту Венецијанската комисија. Не го одобри Венецијанската, меѓутоа да. Нашите мудреци тоа го прифатија. И знаете, не може, зашто и кога ќе велите дел од народ во Уставот, што е дел од народ? Малцинство. Значи, так. Ако во Македонија има дел од албанскиот народ, так. Значи во Македонија е малцинство. Со други зборови. Тоа малцинство може да биде мало, поголемо, средно и така натака. Значи, малцинствата во државата, било која држава се тоа, не може, ако нашата терминологија е абсолютно погрешна и во уставот и околу тоа, не може представник на малцинството, кој треба да има сите граѓански права, и во собранието нека зборува на, во име на својата етничка заедница на албански јазик. Не може представник на малцинство да зборува на својот мајчин јазик во име на државата. И тука е најголемата грешка направена, и тоа е направена во 2011 година, кога Теута Арифи во собранието како председател на Комисијата за одворешна политика форсираше така како да ги води седниците на албански јазик и нашите, да не речам што, идиоти, ја веќе кажам, во тоа собрание, дозволија и донесоа закон со кој тој се возможи. Сега ја ме која презатла на собранието, оди во странство, иако по уставот се уште е за меѓународна комуниција македонскиот јазик, тие цело време тоа го злоупотребуваа,
и зборува тамо на албански јазик. Не може малцинство, представник на малцинство, да користи свој јазик во име на државата. Не може. Тоа во цел свет го нема и е надвор думот. Јас ке ја кажам, јас кога бев на работа во Тирана, на Суфи, мислиќи, беше заменик премиер за не знам што беше, прати писмо до Албанија на албански јазик. Јас го вратив. И после тоа ништо не се случи. Разбирате, немаше реакција повторно. Реков, комуникацијата според цитирав уставот е на македонски јазик. Меѓутоа, што мислите, некој се завзема во државата да промени, албанските министри уште тогаш, значи пред 15 веќе години, има меморандуми на албански јазик. Тоа е негирање на државата. И ние тоа го толерираме. Чим толерираш нешто такво, само прашање кој ќе те удри бумерангот во глава и ќе те онесвести до крај. Тоа нас не се случува. И сега оно да абсурдот со ова се случи во Тетово и со Welcome to Albania, добре дојде во Албанија, со музиката која беше пуштија после тоа, разбирате, само покажува дека тие амбиции продолжуваат, дека тие се поддржани многу сериозно од надвор, па се знае кој е партнер на албанците, не на Албанија, на Косово, и дури апсолутно да биде до крај од кабинетот на председателот, мислиќи ни рекоа дека ќе го повикаат албанскиот министер, албанскиот амбасадор, косовскиот амбасадор, околу, не знам, настаните во Тетово. Ти можеш да протестираш кај косоварите само за говорот на Курти, кој рече дека не сработувате со Србија, туку со Косово и со Албанија. Тоа е непримерено да во една држава ти зборуваш против друга. И со Бугарија. Али тоа се случува. Не препорача и со Бугарија. И со Бугарија. Бугарија, Косово и Албанија. Значи тоа е концепт, да поделба на Македонија на албански и на бугарски дел. Македонци нема. Нема се минуваат границите, бидејќи тоа е била нова Балканска војна, и тоа е начин како да затвори македонското прашање и да се избичи македонизмот и македонците како народ. Так. За жал, или за среќа ќе биде, нели? Но изборите како единствен излез од овој дипломатски национален резил на се што се случува, изборите кога и да бидат, нели? Но има најави, ви кажав, може би и предвремени, но е да бидат и во редовниот рок, како и да е, но сепак изборите се единствениот излез, себе за крај, како заклучок. Абсолутно, и знаете што, да. Нашиот народ, кој често пати се ирджија, кој често пати се држи настрана, кој избегава да се експонира, па, на овие избори мора секој и малку одговорен македонец пред се да излезе, да окаже своето мислење, да го даде својот избор, бидејќи се работи да се биде или не, и ако сега ја промашиме шансата, мислам дека втора шанса нема да имаме. Ножот ја дојде длабоко до коската, веќе нема простор маневарски за ништо друго, и ако се направиме недоветни, ако изиграваме некаква незаинтересираност, цената која ќе платиме ќе биде несогледлива, непоправлива и ќе биде историска грешка за која одговорност ќе носи секој наш граѓанин. Ви благодарам што бевте мои гости. Ми беше задоволство. Ми беше чест. Ви благодарам и вам што бевте со нас. Да сте ни живи, здрави и чувајте се долго.